Откако ги исече јапонските цреши на улицата Максим Горки, градоначалникот побрза да се пофали дека ќе насади нови, ама не го одврза општинското кесе. На истото место никнаа нови дрвја, но благодарение на донацијата на Европската банка за обнова и развој. Ама тоа не е се. Денеска градоначалникот се предомисли. Денеска за него не се виновни чистачите на улиците кои хемикалиите ги фрлале во дрвата заради што се исушиле. Туку едноставно им поминал животниот век на црешите. Станува збор за едно многу сензитивно дрво, чиј животен век е 30 до 40 години. При што сакам да напоменам дека во моментот кога се засадени некаде 2000 година, дрвата биле по 10 години стари, што значи дека на некој извесен начин го достигнале и својот животен век. Минатата година, Општина Центар апелираше до компаниите на оваа улица кога ги чистат објектите да не истураат вода со химикалии во дрвјата. Побрза да се одбрани дека тој не сечел дрвја заради згради, ама исто толку брзо го демантираше опозицијата. Со фотографии и видеа го подсети на сечените дрва кај Верово, Карпош и Аеродром. Доколку сипак Шилегов има дупка во меморијата, па не се сеќава што правеа Златко Марин и Стефан Богоев пред неколку месеци, ние ќе го подсетиме со фотографии и видеоматериал како се сеча дрва за да се градат згради, токму од него и неговите градоначалници. Богоев сечеше дрва кај Верово Карпош, а Марин сечеше дрва низ цел аеродром. Ова е вистинската слика на СДСМ. Уништуваат зеленило и ја загрозуваат животната средина, а потоа лажат. Реакција имаше и од поранешниот директор на Центарот за комуникации на СДСМ и новинар Ивор Мицковски. Тафталиџе е цело во нови згради и тоа 9 катници. Карпош потегот кај име се цел изграден. Водно искасапено до матка. Сара е цел во згради. Парк шумата во Гази Баба се делка за згради. Во кисела вода кај расадник ја дигаат 100 згради и сега ова. Е па стварно треба да си малумен да даваш вакви изјави. Во петокот градот ги сече 18 јапонски цреши на Максим Горки. Објаснувањето на Шилегов дека се исушиле го демантираа центарци, тврдејќи дека пролета дрвцата имале прекрасни цветови.